Културата е таа која што го крепи духот на македонскиот народ и таа треба да влијае за редефинирање на вредностите кои што се историско наследство кое го обединува македонскиот народ, рече денеска Водемир Хисар, председателот на МАНО, академик Владо Камбовски, на отворањето на меѓународниот научен симпозиум посветен на манастирот Свети Јован Претеча. Од тој аспект Демир Хисар со својата историја има големо значење, рече тој. Културата може да одигра својата улога да помогне да се редефинираат некои основни вредности што представувале историска тековина и традиционални вредности на нашиот народ и што низ вековите го чувале нашиот народ во една целина, се едно каде и да се наоѓал тој. Со симпозиумот Обштината Демир Хисар ја продолжува традицијата за афирмација на манастирот кој минатата година одбележа милениумот своето постоење. Како манастирски комплекс е еден споменик на културата со најзначајно духовно и просветителско светилиште, што доволно податливо зборува за длабочината на корените на македонската цивилизација на овие простори. На симпозиумот учествуваат 15 на научници кои имаат свои истражувања за манастирот. Од 19-тиот век се случува уште еден голем подем на манастирот, така да тоа ќе бидат соопштенија нови резултати. Утре на Иванден во дворот на манастирот ќе биде отворено и Демирхисарското културно лето.